Здраво! Кога станува збор за криптовалутите, не е важно, нели само да се копаат и да се трейдаат. Еден многу битен сегмент во целиот крипто свет се криптоновчаниците или криптоволетите. Знам дека многумина од вас, поготово на нашите простори, користат една пракса која што нити е добра, нити е препорачлива. Односно, копаат директно на берзите, на адресите што ги взимаат од берзите и таму ги чуваат своите криптовалути. Но тоа никако не е препорачливо доколку мислите да се занимавате професионално со ова или доколку мислите на подолг временски период да чувате одредени криптовалути. Затоа во денешно видео сакам да ви покажам неколку криптоновчаници, односно криптоволети, кои што се познати, некои од вас може и ги имаат веќе сретнато, но доколку не сте запознаени со нив или не сте ги сретнале до сега, е ви шанса да видите како функционираат, како да ги инсталирате, од кај да ги симнете, како да ги инсталирате и како да ги користите тие криптоновчаници. За секој коин, за секој крипто коин има посебен новчаник. Значи етериумот има свој новчаник, равен коинот има свој новчаник. И така натаму и така натаму. Но постојат и други новчаници кои што ги содржат сите овие коини. Значи сега ако копате одреден временски период етериум класик, па копате етериум, па копате равен коин, па копате не знам кој све не, кој не ни е битно. За повеќето попознати коини има неколку новчаници кои што се издвојуваат. Ке почнам од биткоинот. Значи, за биткоинот најдобри два новчаника се биткоин кор и Electrum Bitcoin Wallet-от. Е сега, Bitcoin Core-от е оној новчаник кој што е по дефиниција новчаникот за Bitcoin. Но Bitcoin Core-от сака малце повеќе познавање и сака голем простор на хардискот затоа што го симија целиот блокчейн, односно ја симнува сите блокови кај вас во компјутерот. Не ја знам сега точно големината на файлот што треба да го даунлодирате, ама ми се чини дека од како ќе се синхронизира Bitcoin Core Wallet-от зазима некои 300 до 500 гига, можда и повеќе. Можда и грешам, не сум точно сигурен. Затоа ви треба новчаник кој што приватните клучеви ќе бидат кај вас, ама синхронизацијата ќе ја прави на некој сервер негдека. Е сега, еден од таквите волети, само за биткоин, ќе повторам. Првиот волет што ќе го покажам е само за биткоин. Тоа е Electrum Bitcoin волетот. Исто така, многу познат волет. Е сега, кога станува збор за Electrum волетот, ќе мора да пазите, има и предупредување на нивната официјална страна, electrum.org. Значи, сите верзии постари од 3.3.4, се сомневаат дека се фишинг. Што е фишинг, веројатно знаете. Значи, ќе го симнете волетот, ќе го синхронизирате, но некој друг веќе ги има вашите клучеви. Затоа, пазете од каде го симињате, значи, гледајте секогаш да го симињате овој волет од electrum.org и, кога ќе отидете во download секцијата, последната верзија. Еве последната верзија за
Windows Installer. Evo na Windows. Znači, gdje kliknete na ova i vi asimilja posljednata verzija 4.0.9. Kliknete na Save i kad vi se downloadira voleto. E sega, kad kliknete dva pati na nego, dok imate kako mene password, kje si go ukucate. I sega će go instalirate. Možete da go instalirate na bilo koja lokacija. Možete da go instalirate po default na C. Ili možete da si izberete lokacija kada u vašiot kompjuter. Evo da rečem, ja će go instaliram na втората particija. Ке си направите файл. ОК. Ево, сега ќе го инсталирам на втората партиција и кликнете на инстал. Инсталацијата на сите волети е многу едноставна, нема никаква филозофија, нели? Избирате локација каде сакате да ви се инсталира и тоа е тоа. Е сега треба да го најдеме само каде, пошто не го подигна. Електрум. Значи, повторно ми ја подига инсталацијата. Добро, ќе го бараме каде што го инсталиравме. Еве го, Електрум волетот. Значи, не знам зошто, но не вади овде ка шорткат. Значи, ќе одите таму каде што ви е инсталиран, кај мене е на втората партиција, во фолдерот што го направив. И имате файлче Electrum 409. Кликнете два пати на него. И почнува со конектирање. Значи, Electrum комуницира со ремоут сервери, значи со сервери негде кај што се, за да биде синхронизиран. И кликнете на Auto Connect, Next. Значи, овдека ќе си направите вашиот, пошто прв пат го правите ова, ќе си направите некое име, како сакате да ви се вика волетот што ќе го направите сега, ќе кликнете Next, ве прашува каков тип на волет сакате да направите. Стандарден волет, волет со two-factor authentication, т.е. секогаш да ви бара код од телефонот, значи со аутентихаторот на Google или на некој друг аутентихатор, не е ни битно, значи multi-signature wallet или да импортирате биткоин адреса или приватни ключеви. Ова е ако сакате да импортирате веќе постоечка биткоин адреса. Ке, јас ја изберам опцијата стандарден wallet, ќе кликнеме на Next. Е сега, ве прашува дали сакате да креирате нов сид или веќе постоечки сид. Кликаме на, пошто е прв пат, кликаме на нов сид. Next. И се прашува каква адреса сакате да користите. Segwit или legacy адреса. Паметно е да користите Segwit адресата. Но приметив дека на Bittrex берзата во моментот не знам зошто на Segwit адреса не можете да направите withdraw на биткоин од Bittrex на адресата. Затоа по потреба може да користите legacy. Еве јас ќе изберам legacy адреса. Чисто и еве го сидот кој што вие од рандом зборчиња, кои што никој нема да ги знае, освен вие. Кога го правите ова, гледате да сте сами,
да нема никој да не би ги гледа сидовите и така натаму и така натаму. Најпаметно е овој сид да ви е запишан на хартија и да го чувате негдека, но сега ради брзина на ова ќе го ископирам во текст файл. Значи ќе го ископирам и ќе го снимам. Значи ова е мојот сид. Пишува: Please save these 12 words on paper. Order is important. Значи по овој ред треба да си ги запишете на некој лист, за да можете во иднина, доколку сакате да направите recovery, односно да си го вратите волетот, не форматирате компјутер и така натаму и така натаму, овие 12 зборчиња ќе ви бидат потребни. Кликате на next и сега треба да ги напишете, ви бара да ги напишете тука тие 12 зборчиња по истиот ред по кој што ви ги даде на почетокот. Еве ги напишани, кликнуваме на next и сега ви бара да си направите пасворд. Значи пасвордот секогаш, никако пасворд да ставате кога правите волети или било што, никако пасворди ставање кире 1234 или 1234 или WRTY, првиот ред од или вториот ред од тастатурата како што ви даја. Секогаш гледате да користите барем една голема буква, неколку мали букви, некаков специфичен знак, мајмунче, тараба, извичник, било што, и бројки. И сето тоа да биде измешано. И барем 8 карактери да има. Значи, никогаш не оставајте никогаш не правите пасворд со 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ке си го запишете и овој пасворд, таму каде што ги имате запишано нормално зборчињата, сега што ги запишавте сидот, кликнете Next. И сега имате предупредување дека секогаш треба да ја користите последната верзија на Electrum. И дали сакате да добиете нотификација кога ќе има нова верзија на Electrum. И ќе кликнеме на Yes. И од прилика ова е ова. Еве го, многу просте, овој волет не е некаков со некаков интерфейс, ова е најобичен волет, но најсигурен. За биткоин е, после биткоин корот, ова е најдобриот волет. И сега, стандардно, има историја на трансакции, има за праќање и има за примање. За примање, кога сакате да примите и да добиете адреса, ќе си направите нова адреса. Значи ќе си кликнете на New Address и еве ви дава адреса. Оваа адреса истекува за еден ден. Гледате како пишува, истекува за еден ден. И ова може да го смените. Овдека имате никогаш, на 10 минути, на 1 саат, на 1 ден и на 1 недела. Откако ќе истече оваа адреса, ќе снема и ќе треба да направите нова. Што значи, доколку не сакате ова да го правите нонстоп, ќе си кликнете на Never и ќе направите, ќе си ставите, да речеме, оваа ми адреса за майнинг и ќе кликнете на нова адреса. И оваа ќе ви биде адреса за майнинг. Овдека ви се покажува адресата што ја имате. Еве, се извинувам. Значи ова е адресата што ви е за биткоин. Еве ви го и QR кодот, доколку сакате да на некој да ја му пратите, нормално. И тоа е тоа. Ништо посебно нема во овој волет. Значи, ќе повторам пак, Electrumот е волет за биткоин. Значи, ова е само за биткоин. За оние што сакаат да бидат сигурни во својата во своите средства, дека никој ќе нема пристап,
најпаметна работа е, доколку е за БТЦ, или за некој друг кој, нали не видно, за БТЦ, најпаметно е да имате компјутер со инсталиран Linux, Ubuntu, Linux Mint, некаков Linux. Сите овие волети што ќе ви ги покажам може да ги инсталирате и на Windows и на Linux. И доколку планирате да ги чувате криптовалутите подолго од 2, 3, 5, 10 години, значи гледате на подолг временски период, паметно е да имате компјутер со инсталиран Linux. Овие волети може да ги инсталирате на Linuxот. Ќе ги префрлите средствата и ќе го изгасите. И нема да го палите секој ден, за да проверите нели како ви е балансот, пошто тоа е тоа што сте го ставиле, тоа е тоа. Од време на време ќе го запалите и ќе видите само дали има нова верзија на волетот, ако има нова верзија да ги апдейтирате и тоа е тоа. Така се чуваат најбезбедно криптовалутите. Никако, никако немој да чувате или да инсталирате волети на компјутерот на кој што сурфате. Значи, поготово не ако користите Windows 7. Windows 10 и така и така, непрепорачливо, но ако користите постара верзија на Windows од Windows 10, немојте да инсталирате волети да чувате криптовалути. Никако. И никако сурфање од тој компјутер, класично сурфање како што знаеме, нели, за сите други потреби. Секогаш мора да имате друг компјутер. Завршивме со Electrum волетот, одиме понатаму. Следниот волет што сакам да ви го покажам е Exodus-от. Јас го користам Exodus-от, веќе 4 или 5 години, не сум точно сигурен. Инсталиран ми е на посебен компјутер со Linux, функционира безпрекорно и ова е еден од најбезбедните мултиволети во светот, Exodus. Подржува повеќе коини, исто како и ERC20 токени, односно токени кои што се на мрежата на Етериумот. Еве сега ќе го даунлодираме и него. Последна верзија е 21.3.2. Верзиите излагаат на секоја на секои две недели по правило кај Exodus-от, но знаете ако имаат некакви исправки или додавање на некој нов коин, знае и побрзо да биде. Секогаш верзијата е, оваа верзија е од 2.3., значи од 2. март 2021 година. Така е бројката на опачки. Значи 2021 година, 3 месец, 2 ден. Кликнете на download и сега ви дава за што сакате да даунлодирате. Доколку сте на Windows, кликате на Windows. Си го снимате. Извинете. Се раститка телефонов без врска, која не треба. Значи, ќе го симнете Exodus волетот. И еве го исто како и Electrum-а, ќе кликнете два пати на него, Run, овој ќе го затвориме, ќе правиме нов сега. Ех, само што кликнавте, не ни не праша кај сакаме и што сакаме, одма го инсталираше, и еве ни го на десктоп, Exodus волетот. Кликате два пати на иконата и автоматски ви го дава Exodus волетот. Без никакви сетирања, без ништо. Значи, сетирањата си ги правите самите, значи еве како изгледа волетот, еве ги сите коини овдека горе ги имате што ги поддржува овој, ги има еден куп, еве вака ќе кликнеме на Add More и сега имате кои све коини се поддржани во Exodus волетот.
Како што гледате, еве го 1 инч новите, AV е тука. Попознати е, ќе видиме кои се. Значи Basic Attention токенот, Binance коинот, Bitcoin по дефолт, Bitcoin Cash, Bitcoin Gold, Bitcoin SV, BitTorrentот, Cardano, Chainlink, Compoundот, Cosmos, Crypto коинот, Dash, DAI, сите попознати коини се тука, имате и Dogecoin, имате EOS, имате Ethereum, Ethereum Classic, еден куп ги има, кој што овој монерото исто го поддржува, Neoto, Polkadot, повеќето попознати Ravencoinот, повеќето познати коини се содржани SushiSwap, Synthetix, Tether, Tron, Uniswap, VeChain, еден куп ги има XRP, Yarn Finance, Zilliqa, сите се тука вклучени. Е сега, овде имате и гледате, овдека имате Ethereum асети, т.е. Ethereum токени. Има повеќе од нив, значи еден куп ги има или Ethereum токени. Доколку имате некој од овие, можете да си го активирате, само го кликате овдека и ќе ви го појави во на предниот дисплеј. За оние што не сакате да ги користите, нормално ќе исклучувате. Еве јас ќе ги исклучам сите оние кои што не ги користам. Биткоинот не може да го исклучите, тоа е дефолтен. Значи еве кои не ги користам, сите ќе ги исклучиме за да не ни сметаат. Не, чекајте, само етериумот го пројав, а етериумот исто не може да биде ова. Еве етериум класик ќе го додадам. Овие не ги користам. Нели равен коинот може да го ставиме. Сите што не ги користите, тетерот ќе го оставам. Ето така. И сега ги во предниот скрин ги имате само оние што сте ги оставиле овдека за да ги користите. Кога сакате да испратите, кликате Send, внесувате адреса или сканирате баркод, или пишувате колку долари сакате и овдека внесувате адресата и Send. Кога сакате да примите, нормално, еве ви адресата што ја добивате. Е сега, овдека исто во settings, значи во истите settings и прескака што бевме, имате неколку секции. Значи битен ви е бекапот. Значи прва работа откако ќе го инсталирате, треба да го направите ова, да си ставите пасворд кој што ќе ви биде наменет за овој волет. Како што кажав, пасворд секогаш, повеќе од 8 бројки, голема, мала, специфичен знак и бројки. Кликате Next и сега ви вика да го запамтете. Уште еднашка истиот пасворд го куцате и кликате Next. Е сега, сега ви ги дава, ви го дава оној сит исто како кај Bitcoin волетот. 12 зборчиња за рекавери на волетот во случај да нешто му се случи на компјутерот или додите негдека на друг компјутер, па таму сакате да му направите нормално него не сте со вас компјутерот, но сакате да пристапите до вашиот волет Exodus и да ги користите средствата, нормално можете секако, само треба да ги знаете сидовите. Еве ги спорчињата, гледате овдека се скриени, како одите на некој од нив, ви ги дава
кои ви се зборчињата за СИДОТ и може да го испринтате, нели? Ева вака. Ке си го снимите овој документ. Еве ви како ви ги дава екзодусот. Значи еве ви ги вашите зборчиња. Кликате на Next и вика кој од овие зборови припаѓа на вашиот бекап што го добивте. И сега ќе си погледнете овдека кои од овие зборчиња. Значи ви ги дава Trumpet, Glory, Day и Joe. Значи Trumpet. Ево, кај мене е Trumpet. Кликам на Trumpet. Гледам дали некој друг има. Glory го нема. Day го нема. И Job го нема. И кликате на Finish. И сега ви кажува дека бекапот ви е комплетен. Сега кога ќе го затворите, наследното подигање нормално ќе ви го бара пасвордот што го внесовте. И тоа е тоа. Ве враќа таму каде што сте застанали. Еве ги, еве како изгледа волетот. Значи ова е портфолиото што поседувате. Еве го напишано, тука имате цената на биткоинот, овде ви ја дава цената, овде ви ја дава графата на биткоинот, цените ги дава на коините, измената во последните 24 сата, моменталниот маркет кап и графата 24 часа војум и графата со каква е на коините. И од прилика тоа е тоа за Exodus волетот. Одиме понатаму. Следен волет е Atomic волетот. Многу сличен на Exodus-от. И овој волет исто така поддржува многу коини. Изборот е кој повеќе ви се допаѓа. Дали Atomic волетот или Exodus волетот. И двата се супер волети. Јас го користам и овој за некои работи. Така да може да го користите кој сакате. Исто ќе го симнете за што ви треба. Значи, имате за неколку оперативни системи. Одите таму каде што сте го симнале и кликате два пати на него. И сега ќе го инсталира. Не зафаќаат ич место овие волети. Значи, пошто нормално се онлайн волети, целата синхронизација и мрежите на коините се онлайн, он само се синхронизира со таму некој сервер и затоа не зафаќаат скоро ич место во компјутерот. Еве го Atomic волетот, нормално првиот скрин е дека сакате да креирате new wallet. Си правите пасворд, кликате уште еднашка на Repeat и кликате на Set Password. Исто ви дава овдека 12 зборчиња, нормално СИДОТ, го копирате. Си ги зачувувате негдека. Ги снимате. И тоа е тоа. Значи сте го снимиле СИДОТ. И кликате на Open Wallet. И еве го. Atomic Wallet-от. Исто Atomic Wallet-от има еден куп коини
кои што ги содржи. Овој word имате исто тоа, заборавив, исто и кај Exodus-от, и кај Atomic-от имате Exchange, значи доколку чувате биткоин, а сега во моментот ви треба да ги смените биткоин за Ethereum, имате внатрешен Exchange, значи овдека бирате што сакате да промените, значи можете да промените, биткоин, овдека ќе ставите, да речеме, некој друг коин, овдека BTC, овдека Ethereum. И сега колку сакате, толку, ну, еден Ethereum ќе добиете, еден биткоин ќе добиете 30,79 Ethereum. Да се разбереме дека зимат големо фи. Значи, непрепорачливо е да... Ја не ги користам екшенджите нормално во... што се во самите волети, затоа што фито што го взимаат е преголемо и некогаш и цените на коините ги рачунаат нормално за да заработат и тие нешто, пошто се сите овие бесплатни волети. Взимаат фија и непрепорачливо е, јас барем лично не користам екшендж во самиот волет, но можете да ги користите без никаков проблем. Сум пробал на Exodus-от да сменам, никаков проблем. Без никаков проблем се менуваат пари. Е сега, исто можете овде и да си купите криптовалути. Ова никогаш го немам користено, многу има како опција, да речеме, доколку сакате да купите криптовалута со кредитна картичка. Значи, прифаќаат Mastercard и Visa, 5% взимаат фи, минимално 10 долари, и отприлика напишано е дека за 10 до 30 минути добивате она што сакате да купите. Тоа е тоа, имате историја на трансакции. Стейкинг никогаш не сум го користел, и ова исто имате кој ништо може стейкинг, знаете, нормално ако чувате одреден број на коини, да речеме Зилика или Кардано, и еве колку е годишниот профит што ќе го добиете на коините. Значи за Зилика е 15%, за Кардано е 5%, за Atomic Wallet, ова е нивниот на Wallet, од токенот е 20%, за Icon е 10%, Bend Protocol 17%, Cosmos 10%, и овие са сите другите помали. Значи, можете и стейкинг во самиот, ништо потребно не треба да правите, само треба одредена количина од овие кои ништо се овдека на направени, и автоматски ви е стейкингот. И тоа е. Сетинзи, можете да, не знам, да купите коин, некаков мембершип, тоа го сакате да платите. Овдека имате некои airdropови, овдека ако сакате да го смените пасвордот, овдека ако сакате да си ги видите приватните клучеви, тоа е сидот да го видите од преска што беше. И тоа е тоа. Значи, Atomic Wallet-от, доколку сакате, уште една работа, доколку сакате да ги тргнете од овде коините, овдека ви ги дава сите коини што се подржени во моментов во Atomic Wallet-от. Значи, овие се коини, а овие се токени. И сега, доколку сакате некој да не ви се појавува, значи, еве да речеме Tron, само кликате на него да стане ваков темно сив, еве вет, вейвс, еве. Ќе ги оштиклирате, тие што не ги сакате, и куп ги оштиклирав, и кој ќе отидете сега, и овдека кликате Apply,
и сега тие што сте ги оштикрирале веќе ги нема. Нормално се намали листата. Доколку може да си ги направите само оние што ги користите, Bitcoin, Ethereum, Binance, Polkadot, кои да ги користите, само тие да ви стојат тука. Многу е сличен со екзодусот, изборот е ваш. Дали ќе го користите едниот или другиот волет. Добро, толку е и за Atomic волетот и сега остане уште тоа што сакав да ви го покажам, тоа е Infinity волетот. Овој и јас го немам никогаш користено, но гледам дека има многу позитивни ревјуа, затоа сега ќе го симнеме, има десктоп апликација и мобилна апликација, исто има и Exodus-от, исто има и Atomic Wallet. Да знаете, можете да го користите на вашиот телефон. Но, од лично искуство, немојте да користите волети на телефонот што го користите за секој дневна употреба. Затоа што отварате разни веб страни, има милиарда глупости во стандардните телефони, затоа немој да користите крипто волети на телефоните или на компјутерите на кои што сурфате или на телефонот кој што го користите за секој дневна употреба. Одиме понатаму да го симнеме Infinity волетот за Windows. Ајде да видиме што е ово чудо. Имаше читав добри ревјуа за Infinity волетот, затоа решив да го додадам во оваа листа. И секако ќе видиме за што станува збор. Еве го Infinity волетот, не знам само, еве го, добро. Исто како и сите други. Еве ќе го инсталира Infinity волетот. Ето така, се инсталираше веројатно, да, еве го Infinity волетот. Кликате на него два пати. Овие сидовите да ги тргнеме на страна. И еве го Infinity волетот. Digital Asset Wallet. Кликаме на Continue. ОК, Continue и Continue. И сега. Create Local Account. Добро. Добро. Create Password. И кликнете на Create уште еднашка пасвордот. Добро, Create Account. И сега имате две опции. Create New Wallet или да направите Restore на волетот. Кликаме на Нов волет. Добро. И Create Wallet PIN. Ова ако сакате, за сигурност, зошто и да не. Еве. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes. И сега имате избор. Дали 12 word seed или со 24 избора seed. Нормално дека со 24 секогаш најмногу што може еве ви дава можност да ги запишете вашите 24 збора. Добро. Е така. И сега ова треба нормално да си ги запишете овие зворчиња. Гледате, не дозволува copy-paste of дека, затоа ќе мора пешки да ги запишеме. Значи, shell. Сега ќе ни одземе ова време, ама нема врска. Ќе го скратам. Ето така, јас ги запишав моите зборови, ќе си ги снимам и ќе ви напише, ќе треба да кликнете на ова и сега
препрашува кој е 8-миот, 9-тиот, 13-тиот, 18-тиот, 21-тиот, 22-тиот, 23-тиот, 24-тиот. Треба да ги напишете кои се зборовите 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значи, ова е. Ми е 8-миот, мора да се пуца. А не, само треба да ги кликнете. Ова е 8-миот, 9-тиот е sing. 10, 11, 12, 13 е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 е Royal, па 18, 13 е Royal, 14, 15, 16, 17, 18 е Must, 19, 20, 27 е Plate, 22 е SOS, Pair и Include. И сега кликате на Create Wallet и ја ви напиша дека Wallet-от е креиран и ева го Infinity Wallet-от. Е сега, чекате да видиме што има овдека. Значи исто како и Exodus-от и Atomic-от, има Bitcoin, Litecoin, Ethereum, XRP, Sharp и Binance Coin. Овдека има Add Asset. Еве, кои ни све ги поддржува. Значи, AVE, Basic Attention Token, Chainlink, Compound, Matrix, USD Coin, Uniswap, Tether и Auction Protocol. Многу помалку коини, значи многу помалку коини има, но ревјуата беа топ за овој. Волет. Еве, како кликнеме, гледаме дека овдека има еден куп работи. Значи, дашбордот е тој, на средствата што ги имате. Мојот волет, еве исто. Send, Receive, Swap. На Swap е берзата. Значи, исто. Менувате што сакате, има внатре во волетот. Потполно исто како и за сите кај сите други волети, што е супер, одлично, изгледа прекрасно волетов и јас прв пат го гледам. Е, сега една работа сега да ви кажам. Значи, овдека има да си ги видите кој ви е бекап сидот. А овдека ви се приватните клучеви. Кога ќе кликнете да ги видите приватните клучеви, треба да овдека, пошто внесовме, нели, пин, еве ви ги приватните клучеви. Што е приватен клуч? Приватен клуч е, нели, адресите кои што се од коините, и ова ви е приватен клуч. Овие приватни клучеви исто така може да си ги бекапирате на некој файл, да ги спринтате, да ги затворите и да ги чувате. Зошто? Затоа што приватните клучеви ви овозможуваат исто како сидот, да направите рестор било каде на било кој компјутер во било која земја да отидете на вашиот волет. Затоа се многу битни и нормално овие, сега јас заради целите на видеото ова ви го покажувам, но овие не треба никој да ви ги знае. Еве ги за Ethereum, еве ги за XRP, за Ripple, така да за сите имате приватни клучеви. Тоа е кај сите волети исто, и кај Exodus-от, и кај Atomic-от, и кај Atomic-от можете да ги видите приватните клучеви. Секогаш сидовите и приватните клучеви треба, додека сте сами, да си ги запишете на еден лист, или барем да ги скопирате во текст файл, да си ги спринтате, и тој в текст файлот после да го избришете, немој да го оставите негде ка некој да може да ви го отвори, да ви го гледа. Значи, го принтате и листот си го чувате негде ка на безбедно место, каде што никој нема да има пристап. Ето така, целта на видеото беше да ви покажам неколку волети, да
имате на ум кога работите со криптовалути дека кога работите со криптовалути дека треба криптовалутите да ги чувате во волети, а не на берза. Лично искуство е, и мене ми се има случајно, ми имаат хакнато, конкретно Bittrex, ако сакате да знаете, значи со пасворд од 16 карактери, со енеблиран two-factor authentication, за да се повлечат било какви средства од акаунтот на Bittrex, мора мојот код од телефонот, не само пасвордот, него и кодот од телефонот, и на мејл мој да стигне мејл, за да се повлечат средствата, јас да го конфирмирам, и сето тоа го завршиле без никаков проблем, и тоа што имало на Bittrex акаунтот е извадено од Bittrex акаунтот. Bittrex не може да ви помогне никако. Све што ќе ви каже е да користите безбеден компјутер и да користите two-factor authentication. Никаква помош, ништо нема да ви вратат нас. Затоа, бидете безбедни и користете си безбедни компјутери и безбедни волети. Ова е тоа што јас го најдов. Има еден тон други волети, за секој кој различни и други. Ова се меѓу најпознатите, затоа ви ги представив тие. За ова видео, толку и онака се одолжи, скоро 50 минути е видео. Доколку ви се допаѓа контентот што го правам, кликнете на subscribe и на лайк батонот и се гледаме во следното видео. Поздрав!